Може ли да ни кажете како сте задоволни од сето она што се реализираше во Одделението за спорт оваа година? Па, од досегашните стручно изработени анализи и од сите оние прибрани анкети од задоволството на учениците и граѓаните, можеме слободно да заклучиме и констатираме дека зад нас е една успешна, добро организирана и реализирана спортска година. Ова пред се се должи и на нашиот градоначалник, господинот Стевчо Јакимовски, кој што прво создаде одличен тим, стручен тим во самото одделение за спорт и самиот го поддржува, во голема мера го поддржува спортот, ги мотивира младите и инвестира во самите нив, бидејќи знаеме младите претставуваат светла иднина на нашата држава. Што се однесува до проектите за 2015 година, кои што ги реализиравме, тука би ги истакнал традиционалните училишни спортски лиги кои траат континуирано преку целата година, наградно-спортските екскурзии, стипендиите и други спортски проекти, а како најзначаен момент за оваа 2015 година би го издвоил големата привилегија што и припадна на општина Карпош да го организира Европскиот шаховски клупски куп, каде што нашите граѓани ужива една недела во борбата на умовите на најдобрите светски шахисти. Какви се очекувањата за новата 2016 година? Благодарение на Советот на општина Карпош е донесена програмата за 2016 година, заокружен е буџетот, така да и во наредната година ќе уживаме во сите оние спортски активности и ќе понудиме повторно многу спорт и спортски задоволства.